Ja sam Armen Mehmeti, koordinator na, na info.točka opština Kumanovo. Za ovaj projekt donatore i organizatore Infocentar Skopje, evropska delegacija, zajedno sa info.točka opština Kumanovo. Se organiziravme, temata na ovoj projekt je Zelena Evropa. Se implementira od 22. do 26. juli i se organizira i deneska, kako što vidite, so igranje, so pesni, so pejenje, so ovakvi raboti, na nekoj način nametnuvanje na deca za eko životo, koja je mnogo bitna za site generacije, a za početnici na ovoj svet, kako što se deca, je mnogo bitna rabota. Делевме боенки, има 398, ако не грешам, 498, извинете, ученици, од кои, каде што повеќе делевме, намерно за да има повише, значи 50 боенки ги делевме, плюс и сертификати на 25 учесници, директно или индиректно, што ни помага на овој проект, заедно со еко одборот. Така што, со задоволство, можам да кажам дека многу добро беше успешно имплементирано за денеска, на сите 6 градинки, и на крај деливме, значи, сертификати. Децата ќе бојат на тие боенки цела недела и цела недела ќе заедно со наставниците, со педагогите ќе зборуваат, ќе соработуваат на некој начин со деца за наметнување на истото, на еколошката заедница, мислам, Зелена Европа на тема. Колку е битна, колку е добра за животот и така натаму.